Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Докторите кои на родилката од Дебари извадија 3 органи и го спасиле животот, тврди вештакот на одбраната. Никој од кандидатите нема се уште собрано 10.000 потписи потребни за влез во претседателската трка. Јапаниско градба од денеска во нови простории. Од полноќ поевтинуваат бензините и дизелот. Со содржините во дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме умерено облачно време со сончеви периоди, ветровито и топло за овој период од годината со максимална дневна температура до 13 степени. Во текот на ноќта понеделник кон вторник ќе преовладува претежно ведро време со локална облачност и посвежо. Утре во Западна Европа, во централните и северните предели на Апенинскиот полуостров и на северот Балканскиот ќе преовладува нестабилно време со врнежи од дожд, во областа на Алпите со врнежи од снег, во останатите предели стабилно и надпросечно топло време. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди. Во крајните северни предели нестабилно со врнежи од дожд. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 9 до 19 степени. Во Македонија во вторник ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди, ветровито и топло. Ќе дува до умерен југоисточен ветар кој што ќе достигне брзина и до 20 км на час. Минималните температури ќе бидат во благо опаѓање и ќе се движат во интервал од 0 до 8 степени, додека пак максималните дневни утре ќе достигнат до 9, односно до 19 степени. Во Охрид во вторник ќе преовладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди и топло. Ќе дува до умерен југоисточен ветар кој што ќе достигнува брзина и до 20 км на час. Минималната температура до 5 степени, додека пак дневната ќе достигне до 13 степени. Во среда во Охрид ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди и топло со температура до 13 степени. Во четврток и петок облачно време со врнежи од дожд, минимална температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 12, односно до 10 степени. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Трпе Инвест. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Продолжи судењето за родилката од Дебар, на која при породување во Струшката болница и беа извадени 3 органи. Во судот беше презентирано ново вештачење по предлог на одбраната, кој е сосема спротивно на првото вештачење. Наспроти судските вештаци кои вината ја лоцираа во лекарите, професорот од медицинскиот факултет доктор Драге Дабески тврди дека лекарите направиле се за да ја спасат родилката. Со распит на професорот од медицинскиот факултет во Скопје доктор Драге Дабески продолжи судењето за родилката од Дебар која при породување во 2020 година во Струшката болница остана без 3 органи, бубрек, јајници и матка. Вештачењето на Дабески изработено по барање на одбраната е сосема спротивно на првото вештачење од судска медицина. Во својот наод професорот тврди дека лекарите направиле се за да ја спасат родилката, но не се знае како настанало крварењето на бубрежната артерија. Оштетените не го признаваат ова вештачење. Вештачењето на судска медицина кое укажува дека се пропуштени многу работи при операцијата и скоро е невозможно да поинаку да размислуваме. Тие ќе мора да одговарат за действијата што ги превзеле, односно што не ги превземале. А и верувам дека самиот суд е заинтересиран да се утврди правата вистина, поглед на тоа како на вистина е возможно да бремена жена влезе здрава, права во операциона сала, а потоа да излезе без 3 органи. Тоа е мистерија. Адвокатот на трето обвинетата лекарка вели ке следува усогласување на двете вештачења, кои се потполно контрадикторни. Многу е битно дали ќе се согласат вештаците за да не се одоговлекува постапката, па има јас медицински различни се спротивставени тврдењата за тоа дали било неопходно да се направи хистеректомија или не и како настанале повредите за жал. Веаповска бара правда тврди дека лекарите го упропастиле животот и од неа направиле инвалид. Појаснува во неговото вештачење дека докторите обвинети што се ми го спасиле животот со тоа што ги извадиле моите органи и со тоа што ме оставиле половина човек, но како ми го спасиле мојот живот кога мене ме пратиле за Скопје во Тоари Луц и повторно сум била принудена да влезам во операциона сала да се прави ревизија во скопските клиники. Значи, мојата битка траеше 14 дена бе во кома. Според обвинението, прво обвинетиот Мухамед Асани, неговиот син Блертон Асани, специјализант по гинекологија, и трето обвинетата Лилјана Јовановска, гинеколог, се товарат за тешки дела против здравјето на луѓето и примена на неподобни средства при лекувањето. Вкупно 24.830 граѓани се потпишале за некои од кандидатите кои собираат потписи за да влезат во трка за шеф на државата. Досега ниту еден од кандидатите нема собрано 10.000 потписи, колку што се потребни за вонпарламентарните, и партиите кои имаат помалку од 30 пратеници во собранието да може да номинираат свој кандидат на претседателските избори.
Согласно роковникот на Државната изборна комисија, собирањето потписи ќе трае до 8 март до 24 часот. Во тек е собирање потписи на кандидатите за председател на предстојните избори. Вкупно 11 подносители на кандидатури за председател на државата се во трка да соберат по 10.000 граѓански потписи за да може да настапат на предстојните 7 поред избори за председател закажани за 24 април. Собирањето на потписи започна на 23 февруари и досега ниту еден од кандидатите ги нема собрано потписите кои се потребни на вонпарламентарни и партии кои имаат помалку од 30 пратеници во парламентот да може да номинираат свој председателски кандидат. Најмногу потписи има кандидатот на ДУИ Бујар Османи, кој до вчера вечер собрал 8560 потписи според последните податоци од Државната изборна комисија, заклучно со 25 февруари до 20 часот. Следен по број на собрани потписи е кандидатот на Движењето за наша Македонија Знам Максим Димитриевски, кој собрал 5923 потписи. После него со собрани 4478 потписи е председателската кандидатка на Левица Билјана Ванковска-Цветковска. Од почетокот на собирањето на потписите до вчера до 20 часот вкупно 24.830 граѓани се потпишале за некој од кандидатите. Согласно роковникот на Државната изборна комисија, собирањето потписи ќе трае до 8 март до 24 часот. За време на собирањето на потписите, подрачните одделенија и канцеларии на Државната изборна комисија ќе работат секој ден во наведениот период непрекинато во периодот од 8 часот до 20 часот и последниот ден, односно 8 март до 24 часот. Подрачното одделение на ДИК во Охрид, кое е надлежно за општина Охрид и Дебрца, се наоѓа во просториите на општина Охрид. Подрачното одделение на ДИК во Струга е надлежно за општините Струга и Вевчани. Председателските избори се закажани за 24 април, а вториот круг е на 8 мај, кога треба да се одржат и парламентарните избори. Јавното претпријатие Нискоградба од денеска во нови простории во поранешната касарна. Значително ќе се подобрат условите за работа на вработените и услугите кои ги испорачуваат кон граѓаните, вели градоначалникот Пецаков. Од денеска граѓаните за своите потреби и услугите од јавното претпријатие Нискоградба ќе може да се обратат во новите канцеларии на претпријатието во поранешна касарна. Новите работни простории на претпријатието се опремени по најсовремени стандарди и значително ќе ги подобрат условите за работа на вработените и услугите кои ги испорачуваат кон граѓаните. Горцум што како резултат на нашата голема посветеност и заеднички ангажман обезбедивме финансиска стабилност и подобри услови за работа на јавното претпријатие Нискоградба, вели градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков, кој денеска беше во посета на вработените во новите канцеларии. Неодамна градоначалникот објави дека ова јавно претпријатие е со одблокирана сметка и веќе нема застарени обврски, што значи дека ќе може да работи рентабилно и да реализира нови проекти. Покрај раздолжувањето од 10 милиони денари во ова претпријатие во последниот период направени се инвестиции за набавка на нови комунални возила. Беше набавен трактор со цистерна за фекалии со носивост од 6000 литри, комбе фургон со агрегат за чистење на канализација во товарен простор и нов багер натоварувач, вели градоначалникот. Во објектот и просторот на улица Железничка, пак кој претходно ги користеше јавното претпријатие Нискоградба, покрај механизацијата на ова претпријатие ќе биде сместена и механизацијата на јавното претпријатие Охридски комуналеци на водовод. Утре граѓаните ќе имаат можност да учествуваат во дискусија и да ги споделат своите размислувања и предлози за работата на полицијата во локалната заедница. Настанот е во организација на Евротинг Центарот за европски стратегии, а ќе се одржи во зградата на општина Охрид во 11 часот. Утре во Охрид ќе се одржи регионалниот настан диалози за работата на полицијата во заедницата кој ќе го обедини југозападниот плански регион во организација на Евротинг Центарот за европски стратегии. Настанот ќе се одржи во големата сала во општина Охрид со почеток во 11 часот. На настанот ќе учествуваат представници на локалната полиција, локални новинари, представници од администрациите на локалните самуправи од регионот, граѓански организации. Настанот ќе биде отворен и за локалните граѓани кои ќе можат со своите размислувања и предлози да се вклучат во дискусијата. Дискусијата има за цел разгледување на поголемите предизвици со транспарентноста и отчетноста на полицијата во локалните заедници со учество на локалните засегнати страни преку комуникација со различни цивилни, локални и национални
национални актери, но и полициски структури. Дискусијата треба да резултира со предлагање практични решенија и препораки, како и подигнување на свеста на различните засегнати страни околу потребите и предизвиците на демократското полициско работење. Крајната цел е да се одговори на потребата од зголемен диалог и комуникација, кои би придонеле кон подобрени јавни политики во работата на полицијата, а во соработка со граѓаните, велат организаторите. Настанот е во рамки на проектот подобрување на транспарентноста и отчетноста на полицијата во Република Северна Македонија, за чие спроведување Евротинг потпиша меморандум за соработка со Министерството за внатрешни работи. Во рамки на проектот ќе се одржат регионални дискусии во сите плански региони во земјата. Од полнок се намалуваат цените на бензините и дизелот. Регулаторната комисија за енергетика, водни услуги и услуги за управување со комунален отпад донесе одлука со која се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 0,66% во однос на одлуката од 23 февруари годинава. Малопродажната цена на бензинот Евросупер БС98 од полноќ се намалува за 1 денар, а на бензинот Евросупер БС95 и на Евродизел за 0,5 денари по литар. Новата цена на Евросупер БС98 ќе биде 84,5 денари. Евросупер БС95 ќе се продава за 82,5 денари, а Евродизел за 78 денари за литар. За 1,5 денар се намалува и цената на екстра лесното масло за домаќинство и 1 литар ќе чини 76 денари. Поскапува мазутот за 0,442 денари и цената на 1 килограм мазут ќе изнесува 43,343 денари. Следуваат вестите од светот. 20 на европски лидери ќе се сретнат денеска во Париз за да испратат порака до рускиот председател Владимир Путин за европско решение за конфликтот во Украина и да ги побијат тврдењата на Кремљ дека Русија ќе победи во двегодишната војна, соопшти Елисејската палата. Францускиот председател Емануел Макрон ги покани своите европски колеги во Елисејската палата на работна средба што беше на брзина договорена поради ескалацијата на руската агресија во изминатите неколку недели. По првичните успеси во потиснувањето на руската армија, Украина претрпе порази на источниот фронт, при што нејзините генерали се жалеа на недостиг на оружје и војници. На конференцијата во Париз е најавено присуство на германскиот канцелар Олаф Шолц, британскиот министер за надворешни работи Дејвид Камерон, шпанскиот премиер Педро Санчес, холандскиот премиер Марк Руте, како и лидери од нордиските и балтичките земји. Сад ќе ги представува Џим О'Браен, помошник државен секретар за европски и евроазиски прашања, а Канада министерот за одбрана Бил Блер. Француските функционери сметаат дека безбедносната конференција во Минхен, што се одржа претходно овој месец, која се совпадна со смртта на Алексеј Навални, била одбележана со песимизам и очај и дека Макрон сака да го промени тоа. Палестинскиот премиер Мохамед Стајах изјави дека поднел оставка и својата одлука му ја пренел на палестинскиот председател Махмуд Абас. Стајах истакна дека поднел оставка со цел да се изгради поширок консензус помеѓу палестинците за политичките аранжмани по израелската војна против Хамас во појасот Газа. Ројтерс наведува дека овој потек доаѓа во време на зголемен притисок на Соединетите Американски држави врз председателот Абас да ја реорганизира палестинската самоуправа во време кога се интензивираат меѓународните напори за прекин на борбите во појасот Газа и започнување на работа на создавање политичка структура за управување со енклавата по војната. Маж се самозапали пред израелската амбасада во Вашингтон. Како што јави BBC, инцидентот се случил во недела околу 13 часот по локално време. Службениците на американската тајна служба успеале да го изгаснат пожарот, пошто мажот бил пренесен во болница со повреди опасни по живот. Американските медиуми подоцна ја цитираа портпаролката на американските воздухопловни сили дека човекот бил активен пилот на американската армија. На социјалните мрежи се појави видео на кое се гледа како маж извикува слободна Палестина додека гори, објави американските медиуми. Во инцидентот нема повредени од персоналот на амбасадата, изјави портпаролката на амбасадата за Нью Йорк Таймс. Во соопштението, Израелското министерство за надворешни работи вели дека човекот не бил познат на персоналот на амбасадата. Истрагата на полицијата во Вашингтон и на тајната служба е во тек. Повеќе од 3000 луѓе се блокирани на брод за крстарење во близина на источноафриканскиот остров Маурициус поради сомневање за појава на колера.
По серијата гастроинтестинални заболувања на бродот Норвешката Зора, властите во Маурициус одбија да му дозволат на бродот да се закотви во пристаништето на главниот град Порт Луис во неделата, откако францускиот остров Ла Реунион веќе го врати бродот. Јужна Африка моментално ја доживува една од најлошите епидемии на колера во последните години. Повеќето од 2184 патници требаше да го започнат своето патување кон дома уште вчера. Во исто време 2279 нови патници првично требаше да се качат во Порт Луис, соопшти пристанишната управа. На бродот има 1026 членови на екипажот. Вработените во Министерството за здравство вчера зеле примероци од околу 15 лица на бродот кои се изолирани во нивните кабини со симптоми на колера. Резултатите од истрагата се очекуваат утре. Ова е се во првиот дневник. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно.